Денес на пазарот во Кочани имаше широка понуда на сезонски земјоделски производи. Кочанчани кои на пазарот ги имаше во голем број, денес најмногу купуваа. Спанаќ, кој има многу железо, магданоз, лук, кромит, моркови и убави прекрасни природни салати. Лукче, кромитче, роквички, магданоз, салатичка и билки. Според производителите, овошјето и зеленчукот и денес се продаваа по вообичаени цени. Колку се задоволни од побарувачката на истите? Продажбата таква ќе биде, бидејќи луѓето се слаби со пари, ама ние сме задоволни, колку толку па падне некој динар. А колку Кочанчани беа задоволни од цените на овој пазарен ден? Релативно, нешто скапо, нешто ефтино, добро. Па спрема периодот, мислам, коректно. Инаку, на Кочанскиот пазар, најбараните производи денес се продаваа по следниве цени: компир 30 динари килограм, млад лук 3 за 20 динари, спанаќ 30, зелка 10 динари парче, цвеклото и морковите по 30 динари за килограм, марула 3 за 20 динари, киви 40, портокалите 3 килограми за 100 динари и јаболката по 20 и 25 динари за килограм.